Потребите на бизнис секторот да се усогласат со можностите кои може да ги понуди општината е целта на формирањето на Економскиот совет, кој денес беше презентиран пред штипските бизнисмени. Единствено на овој начин ќе се создаде добра бизнис клима, со што ќе се отворат нови работни места, рече градоначалникот на Штип Иван Јорданов. Денес почнуваме, еве, активно да работиме на тоа во насока на формирање на економски совет на општина Штип, кој што ќе даде директен стимул и поддршка на бизнис секторот, но исто така и да ги вклучиме активно тие да делуваат во општеството, во нашиот град, во креирање на нови работни места и во, нормално, во развојот. На презентирањето на Економскиот совет покрај штипски бизнисмени беше и претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, кој претходно направи увид во досега реализираните проекти. Бидејќи сме ветувале, сме превзеле обврска пред граѓаните и тоа што сме го ветувале, тоа што сме го превзеле обврска пред граѓаните треба да се реализира. Доста се порази, доста се разочарувања, конечно граѓаните треба да почнат да победуваат. На денешниот состанок штипските стопанственици имаа можност да ги кажат своите проблеми, но и барања за полесно да се надмине состојбата во која се наоѓа македонскиот бизнис.